Во Основното училиште „Никола Карев“ беше презентиран проектот со кој ќе се претстават осумте ученици на државниот натпревар по роботика First Lego Лига, кој што ќе се одржи на 23 февруари во Универзитетот „Гоце Делчев“ во Штип. Целта на оваа презентација е престојниот државен натпревар по роботика First Lego Лига, кој ќе се одржи на 23 февруари 2019 година во просториите на Универзитетот „Гоце Делчев“ во Штип. На натпреварот нашата екипа ќе учествува со даден проблем, а самиот натпревар се состои од три дела, значи решавање на даден проблем, роботска игра и, се разбира, истакнување на основните вредности на самиот постер. Нашата екипа се состои од осум ученика, ученици од шесто до девето одделение, кои активно работеа во изминатиот период и ги извршија дадените задачи во предвиденото време. На презентацијата присуствуваше и градоначалникот на општина Кочани Николчо Илиев, претставници од Ротари клубот Кочани Виница и директорот на комуналното јавно претпријатие „Водовод“.